почнавме сосема од обична идеја, бидејќи сакаме спорт и спортот ни е во крвта. Спортската редакција на ТВ Сонце ви ги честита великденските празници и ви известува дека во понеделник на 29.4.2019 година нема да имаме емисија. Но затоа овој петок ќе пробаме да ви покажеме делота нашиот пат и нашата болест наречена спорт и спортска вистина и секако актуелната битка околу неправилностите на ФАФАМА и секако делот на нашите снимања, препреки и интересни моменти, како и ќе проследите едно постаро интервју со Александар Јовков. Во нашите емисии како спортска редакција поминаа ни за гости од сите спортови, како и спортски работници, селектори, тренери, големи имиња, како и оние кои треба да станат големи допрва. Две емисии три пати неделно, понеделник, четврток и петок, спортски емисии на ТВ Сонце од 18.30. И на крајот од оваа денешна емисија ќе ви понудиме занимливости. После празниците, одиме со истото темпо, како и пред тоа, затоа и следете не и секако бидете дел од нас со вашите јавувања и информации кои ги споделувате со нас на социјалните мрежи. А сега, уживајте во емисијата. За да не биде се така црно во спортот кај нас, кој е на ниски гранки, а особено фудбалот и нашата фудбалска лига, на почетокот малку смеа од некои моменти, како и најглавниот момент, додека Јовица Симоновски беше дел од полн погодок и неговата слава и блиската средба со топката во рамките на бизнис лигата. Уживајте. Првиот надпревар од плейофот беше многу тензичен, значи. Немаше многу ферплеј, беше онака голема борба, 3-1 победи Телеком. Добар ве. Ама статива со не во директно. Разбер со статива. Со статива одам се. Не, не се познам. Од статива директно. Статива. Да, да. Ојој, се не ме ништо. Ништо него. Не бе, не ме ништо, брат, само забав да ти јам се изнервираш. Твоја зубот или порцеланските од прв пат? Верувам дека се насмеавте, барем ние да. Одиме малку посериозно и она што го нарекуваме, битка за коренити промени во Фудбалската Федерација на Македонија. За почеток, проследете го интервјуто со Александар Јовков. Уживајте! Почитувани гледачи, се враќаме во студиото по стандардната рубрика за првата и втората македонска фудбалска лига. Продолжуваме понатаму со интервју. Напоменавме дека имаме интересен гостин, како и во најавата која се вртеше на нашата телевизија. Наш денешен гостин е Александар Јовков, фудбалски менаџер и своевремено активен фудбалер. Конечно во полн погодок, Александар, добро вечер. Добро вечер, ти благодарам на поканата. Добро вечер, Александар, и од мене. Добро вечер. Се надевам дека ќе имаме доста интересни теми за разговор. Ајде да почнеме прво што при Александар Јовков во моментов. Во моментот одмарам. Да. Заврши прелазот рок моментално, па така сега пратиме, гледаме утакмици, гледаме играчи, се спремаме за зимскиот прелазот рок, па ќе видиме како ќе поминеме. Може ли у Македонија да се обстојува од фудбалско менаџирање на играчи? Може. И тоа многу. Ти си првиот што си кажал, имавме претходно и во минатата сезона на полн погодок фудбалски менаџери. Да, ја прошта мислам Синани беше мислам така? Да, беше. Да, така да, да. Беше Синани, беше и Ѓошевски и во комуникација со уште неколку кажаа дека баш и не може во Македонија, ти си првиот кој може. Веројатно знаеш нешто што другите не знаат. Не, видете, знаете, кај нас се уште немаат навика клубовите да даваат агентски провизии на менаџерите.
Кај нас е сведено од времето уште, например, 5-20 на година, например, дека немало потреба од менеджирање, дека самите клубови си правале слободни фудбали, си преговарале. И дојде нови времења, се изменува времењата сега, дојде времење дека што нормално дека има потреба од менеджери. И зашто да не и во Македонија, бидејќи ние ги формираме, значи ги представуваме, ги рекламираме добро и нудиме нешто за да направиме нешто за нашата Македонија. Освен што заработуваме, нели нормално. Јас фудбалерот е добро за сите во Македонија. Добро, кој е тајната, не знам, за на менеджирање? И уште нешто, менеджер или агент? Тоа е секогаш нешто на некаго. Па сега више не е ни агент ни менеджер, пошто нели не укина, веќе сега сме веќе интермедиери, затоа може секој да го работи нормално и ти сега да. Тоа разбрав дека УЕФА ги укинала и сега може на да. Пример сега кој било човек да било, да, било кој се. Нема некоја филозофија, мако треба на работа, многу патувања, значи многу треба да улагаш во себе, значи доверба во фудбалерите. Нормално, значи и треба за... да имаш осет веројатно за добар фудбал. Па да, треба да имаш осет, нормално и доверба, значи се ја да отидам кај некој претседател, на пример, треба да ми верува дека нели фудбалот дека е добар, да има доверба во мене. Ја значи може да му дам два фудбалера, три фудбалера, тоа ако нели нема доверба во мене, џабе ја зборам и не си продуктивен, значи не можеш да работиш професионално како што треба, не можеш да заработиш ништо тогаш, ме разбирате, тогаш треба да смениш и денос. Многу и од менаџери се откажа од Македонија кај нас. Пример, порано кога бевме не лицензирани, имаше на ФФМ сетот 48-50, од тие многу многу функционираме ние. Зборам за менеджери, зборам што сме останали во работа. Не да работам во некоја фирма и плюс да работам менеджер. Ме разбираш? Само има само една менеджерска агенција за спорт во Македонија. Па не е за тоа, тоа може секој да го отвори. Меѓутоа, тоа си имаш дополнителни многу големи се расходите, се вработуваш секретарка, значи да ти води видно што станува, значи во Македонија немаш потреба да отвораш, затоа што ние уште немаме пазар. Пазарот не е добар, на пример да не се случува, не знам, да речам преку менеджер да се направи трансфер во мојот македонски клуб. Па не, да ти кажам прво, јас сум Божи едини. Мосе, вака. Види, јас сум дека не се случува, ама зашто е така? Јас сум Божи едини. Значи што сум заработил значи пари од Македонија од внатрешен трансфер, значи наши од Владица Бродаровски на пример работнички, Јан Јурдинов на пример. Да, тоа да. Значи сум бил ја един, знаеш, и кога дојдов, јас имав така прв состанок на пример со Поповски од работнички, викам, а чекај, вика зашто вика да ти дам пари? Ја викам, па викам, ти кога ќе се продаде фудбалот, викам, треба ли заработиш пари? Вика, да, па јас како имам да живеам? Значи, ја да ти го продам фудбалот на тебе, викам, и да чекам сега да се докажува и да се продаде. Тешка е комуникацијата со македонските газди на клубовите? Па не, Поповски, да ти кажам, право е коректен човек. Так. За тие работи е коректен. Немам зборови. Сега може, види, има некој, сега сите зборот различно. За мене бил коректен. Сега за некој може да не коректен, али у глобале е коректен. Добро, знае да работи. Тоа работи, веројатно доверува што да, знае човекот да работи, ја знае добро работата, знае и затоа е успешен. Ме разбираш? Тоа за жал сега работничка претпоставена табелата веројатно многу касно дојде да трансферите оваа сезона. Веќе почнала да беше лига која 5-6 кола. Видите, знаете што тешко за ќе биде за вратар. Пример, ја гледате утакмицата, они победе со Шкендија, меѓутоа има квалитет доста изедначени се другите клубови, например, да. Соре нова квалитет, зборам. Силекс е добар, да. И тука многу ќе киснува. Ке киснува и Шкендија, ке киснува и Варда, ке киснува. Значи, нема да мисля дека ако предоста е, нали, да, дека следа, да, не е така. Во Македонија се игра многу тежок футбол. Еве, видите Европа, кога ќе додат клубови, например, тука многу тешко успева да даат гол или да победа. Све е тоа тесто. 1-0, пример 0-0, 2-1, ќе не победа. Све така. Предолимено ние пужешки теми кои не интересираат, а верувам дека македонската јавност ќе ги интересира. Само сакам да те прашам како последно прашање во ова увертира. Колку разлика има од времето ти кога играше фудбал, таму од 10 на сигурно може и 15 години до сега до оваа лига. Ако сум бил, значи сега да ги вратам годините и да играм сега фудбал, значи би бил главен во репрезентација. Со мој квалитет. Значи ти зборам искрено. Многу ние тешки генерации начекаваме, на пример не 78 години, 79, 80, таа генерација бевме, нали, Бајарски, Начевски. Значи многу тие бевме генерации, ги начекаме тие генерации на Мемеди Беганович, на Аци Зоран Јовановски во залез на кариера, Бекири. Па не е беше залез, 20-29 години, да. Да, постари, да, бе. Да, он играа стандардно за репрезентација, беше многу тешко. Так. Јас играв со Зоран Јовановски во Тетекс, значи кога влеговме ние во прва лига. Значи Зоран Јовановски, ја му се во скитував со 36 години, едноставно
Да, си играше, не бе, значи Зоран Јовановски штоперот. А што да, брат му беше Горан Јовановски, да. Значи дечкото си играше буквално као да си дојде нешто дома, се продолжи се тренинчи, се тишира, најдобар на терен. Јас го гледам вака и не ми се веруваше, значи еве на 36 години да биде најдобар цела лига, значи да ја води он, цел клуб да го води он. Буквално многу голем квалитет. Токму така. Одимено ние пужешки теми, особено мене што секој има право да знае вистината. И ова емисија така е од почетокот, од ова е трета сезона и од првата сезона алудираме на тоа, на секого даваме шанса да ни покаже како работи. Дел од федерациите ни покажа, меѓутоа дел не, особено главната фудбалската федерација на Македонија, мислам дека тука највеќе ќе се задржиме. Треба ли во Македонија да се направи сега ревизија на работењето во изминатите 5 години на фудбалската федерација на Македонија, знаејќи, иако сите колеги мои знаат, иако сите спортски работници знаат, сите шепкаат, меѓутоа никој не сака ништо да каже. Па види, Дими, сте фико емисија и гостовите Петар Дјадиковски на Сонце, што вие сте Дини може, овие две емисии, каде што поднесилите кој живот е на многу новинари, да отсврна внимание маца на фудбалската федерација на Македонија. Меѓутоа, другите, мислам дека новинари, се задолуваат со нивната плата и немаат никаков морал, затоа што сега кјути, убо ми е тука, ќе ме каже нали, на партијата тамо, па ќе му каже на мојот предпоследник, зашто да ми избекат од работа, седи, мене ми е супер 200 евра, да ги дам само за води, за струј, за телефон, не ми треба да јадам. Значи тоа дека има многу политика? Да. Па многу политика. Значи, од кога предходната власт, 11 години, буквално све приватизираше. Добро. И ставија, значи, непрофесионален кадар. Тоа е Сдружение на граѓани сега? Сдружение на граѓани секогаш било тоа. Меѓутоа, овие пет години не делува така. Првата емисија, нели, Сдружение со Серафим Димовски, да, кажа, да, исто имавме, нели, исто кажа човекот отворено за фудбалската федерација. Тоа е случај и во другиве земји, тоа се води, значи, овие федерации кој Сдружение на граѓани? Секаде, Сдружение на граѓани. Значи, председателот нема платена функција. Ме разбираш, било до пред овој председател, јас сум зборувал со многу председатели на многу земји на фудбалски федерации. Значи не се платени, тие се личности, голем бизнисмени, многу пари и тој се афирмира и му е драго и тој со неговото шетање нели во земји да стекна уште поголем пријатели и си го неговиот приватен бизнис си го работи во другите земји и уште повише профитира. Едини кај нас ние ставевме човек што во животот немал ништо заработено. Моето беше живе од фудбалот. Да, зошто не се реагираше на таа одлука? Ако знаеме дека сите надписи говорат по сите портали и сите медиуми, односно и сите мои колеги кажуваат дека човекот сам си доделил плата, господинот Тошо Бергиевски. Тоа е факт. Меѓутоа, зошто, еве да речам, никој не реагираше на таа одлука или не можеше во тој момент да се реагира, знаејќи ја ситуацијата во Македонија? Он си разговарал и пред да дојде во Фудбалска федерација дека сакал да си има плата, меѓутоа, он можел да има плата. Добре. На самото собрание, делегатите него биле 120 делегата, значи да он им кажал да се изгласала платата, разбираш, да ја потврдат на управен одбор и да потврдат, тогаш би бил платен. Так. Значи тоа може да биде он да платен. Да помине како што треба. Да помине како што треба. Меѓутоа он дека, нели, тоа го испушти све, не разбираш, он си се вработува, генералниот секретар му дава на него решение. Замисли, значи Илчо е над него, а овој се му дава, он го вработува, да, го вработува као директор на ФФМ или директор ли на некоја репедација, не е битно, и му стои таа некоја си плата, не знам, може му се качува секој година, се може му засинала, може 5-6 000 евра, не знаеме. Меѓутоа, не би сега да збавам. Меѓутоа, тоа за мене е смешно, затоа што он, ја сега гледам, дека он е многу заглавен. Правен, заглавен е многу криминални води, тоа што го, сето тоа што го правило, значи, кој ќе влезе некоја ревизорска куќа, а тоа ќе биде, не само кај него. Значи во финанси ќе се види. Тоа ќе се види све и тоа ќе им да новинарите да видат што кјутеле 5 години. Мене... Тоа, кого пари има во фудбалска федерација? Они имат... Речеме годишен бюджет. Не, они имат на секој 2 години по 7 милиони евро од ФИФА. 7 милиони евро? Да. 7 милиони? За тие 7 милиони евро, што се направи? Види, со тие 7 милиона, значи тие не ги инвестираш тие пари 7 милиона. Тие што се правени тренинзи се плус хектари програми што ги прават. Тоа да. Тие се плус пари 7 милиона, ти се тебе фиксни. Каде се тие 7 милиона? Па каде плати, расходи, премии, може на фудбалери, шетање, па
Зато што хейтринг програмата, веќе да. Ја знаеме сите, тоа функционира гар... со години и наназад. Ќе си купи може гардероба со картичката од ФФМ да се облече се дотера, например, и да е поличена како председател, ме разбирате. А, вака, ме интересира. Има и така, види, така, се, пошто ме викаш емисија, так. Да си кажеме како што е. Нека имаме си и да се насмееме, така. Али тоа е факт. Ти кога дојде Илчо, јас кога дојде во фудбалска федерација Илчо, ја го видам со една кафеја, една чанта, извиткана, едно зелено сако, као мислиш од шумска полиција го донеле, ме разбираш? И сега најдеш кога гледаш у лечиња, дотеран ова, а бе, види, мене тоа ми е смешно, знаеш, мене, буквално, мене ми е смешно да зборам за фудбалска федерација, првин, затоа што човекот не ја води ни федерацијата. Таму главниот модок што ја води ти е Драган Митковски. Ме разбираш? Цела федерација. Ова што дешава ти е мозокот, ти е Драган Митковски. Илчо Ѓорѓиевски нема мозок. Од него не барате мозок, не барате мозок. Еве нека шампион во ситуација. Илчо не знае да работи, дали разбирате вие луѓе. Ја не знам како да им докажам на луѓето. Они знаете што мислат они. Еве, ајде збориме за успехот на Владимир Петровиќ со 21 година. Так, добро. Да збориме, така? Кажи ми 3 години или последниот циклус на Мареза, дали он излегол и кажа нешто за таа 21 година за репетација. Дека е блиско. Кого излезе? Постојам Украина? Така? Да, после Украина имаше. Така беше? Па, излезе интервју, кажа, беше кај Бојшко Трговиќ. Беше кај успеот на младиците. Ама не го негираме, ама тоа е супер. Тоа е супер, тоа е на Боби Милевски, зашто никој не веруваше во него. Зашто не кажеме за Боби Милевски еден збор? Зашто некој не напишал за Боби Милевски еден збор? Зашто човекот има кредибилитет и е за мене господин човек. И он може да си е со него роднинска врска, не е ништо против него. Али не можам да имам да зборам за некој. Добро, затоа што први зборат, нели, и сегашниот селектор за на репетација, збори за кредибилитет на предходниот селектор. Па нека ме викте мене на било која телевизија, нека дојде и во Фамаки доми на таа телевизија, еве Илчо нека биде, нека дојде Игор Ангелевски, ја ќе зборам, нека им постават на мене све прашања, а после јас да нивдим постам прашања. И да видиме како кредибилитет има. Сака да каже дека предходните селектори зимале пари, тој не земал пари, така? Па нека ме викте мене јас да му кажам. Уочи не веќе кој работи. Фудбалски дуели и дебати во Македонија дефинитивно, а, да ги нема. А ги нема, а, тоа да е проблематично, на што сакавме ние, меѓутоа кој како да јаше како гостин, кажува дека тоа е моментално и не ни е добра идеја. Меѓутоа Серафим Димовски кој беше во првата емисија од третава сезона кажа дека можно е до нова година да има промена со вонредно собрание. Очекуваш ли такво нешто и какви се твоите гледиш околу таа промена? Не дали очекувам, он ќе биде променет. Значи јас не треба нема да... ништо во најава, никој сите молчат, значи треба... ништо. И сега моветов нешто е интересен и тоа со Серафим Димовски кога зборевме, он кажа дека се потребни, не знам колку посто потписи значи од делегатите и слично. Меѓутоа во тој момент се наоѓа они под притисок. Серафим Димовски е малку засрен тип, он уште за тие потписи, има некои нови методи, он го тера уште овој по паметот иде на другар му Мирсад Јонус. Нека се тераат, нека собираат потписи, он дека собере потписи, више се променила власт во федерацијата, он уште ќе собере потписи и нема да знае дека е променила таму. Неам, види, јас, мене Серафим Димовски ми е пријател. Меѓутоа, човекот работеше во времето на Хари 8 години, не му чинил Хари. Работеше со Илчо, работеше со Илчо и тоа не му бил. И што се, кој се треба да го ставиме? Да го ставиме, ајде него да го ставиме. Значи, доста со тие едноисти луѓе, ради тоа што другар му е нели Мирсад Јонус и демек што сега ќе било Мирсад Јонус и Мирсад Јонус ќе го стаи Серафим Димовски, ме разбираш? Човекот има 75 години. Треба во федерација да дојат више млади луѓе. Има доста репрезентативци од легендите, се да не сега да ги исполнувам, што треба да им се најде некое место. Тие биле имале по 10 години, 12 години успешна кариера. Има тој што да даде некој педог, нешто, некој новитет се напроти федерацијата. Да го развиеме малце фудбалот, ме разбираш? Малце вас новинарите да ве споиме, значи да има дебати, да збориме и за лоши работи, за добри работи, да ми кажете што кај сум грешел. Ако се повтора грешката, треба да си одам. Убаво кажа, да оди. Убаво кажа, ова лоши работи. Значи јас не можам како тебе новинар да ти наметам на тебе работа како ти да работиш. Така. Ако јас знам како треба. Транспарентно што ја кажав, значи веќе никогу пати мора да бидат федерациите потранспарентни. Еве еден, нека не фудбалска, која било федерација, значи спортска во Македонија, мора да биде транспарентна и мора да се соочува и со одреден притисок од таа трета сила што се вика новинарската. Да, убаво кажа, лоши работи. Затоа што во изминативе можам да кажам еве 10 години лошите работи некако од после се дознаваат или се кријат, се прикриваат и не се дебатира. Зошто е тоа така? Зошто мора да се скрие нешто лошо, па после од кога ќе се случи некаква смена, све дискочи на површина. Знаете што? Затоа што се тоа личен интерес. Личен интерес. Ме разбираш? Значи, оне момент кога
нешто, нели нема да го испоштува некој некого или нема да му даде нешто со тоа што побарал ме разреш, ома тој мисли дека тој му е непријател и федерацијата не е нивна. Верувам, ние сме мисија така, Федерацијата треба да биде отворена за секого, да се разбереме. Та, се слушам. Значи, они си направија на нивна телевизија, на нивна телевизија, кој што гледам ја, дојат луѓе, само тие што ги фалат, пример. Мираш, некој новинар пишува, леле Илчо, ти си најбав, ти си најзгоден, као тебе председател нема. Ме радиш? Да. Буквално за смење. Човекот е јако жалам, човекот е, како ти кажам, мисли која иде по улица дека цела Македонија го знае. Никој не го знае. Може го знае само социјалистичка зона да го знае. Вчера баш на Фејсбуку Ѓорче шав коментирав, па пол од социјалистичка зона ме избриша. Луѓето, разбираш, мисле дека го напишам нешто дека јас сум омилен пријател. Да. А они 11 години постираа дека биле многу јаки, дека они фудбалот ќе го дигнале многу и сега нешто ги нема. Кого го дигна? Еве јамос нека види кого го дигна фудбалот и што направи. Да, нема публика, реално имаше многу многу падови, меѓутоа моменталната ситуација им дава за право да говорат дека направиле добро. Јас стојам цврсто на фактот дека не направиле тие, дека направиле фудбалерите, дека тие се тие кои гинат на терен. Не знам дали се доволно ценети од страна на федерација играчите. Видовме Адис Јаковиќ како го искоментира последниот пат селекторот и некој од репрезентацијата. Видовме што се случи, како се прикри Несторовски и Дени Илиев, како се појави статија, па се тргна, за наводно да нема. Видовме што се случи кога беше барано да демантираме за Феркан Касани и неговата повреда со Милан. Меѓутоа, не значи дека ние, ако критикуваме, а имаме право да критикуваме, затоа што сме спортски работници, дека некој буквално ни е непријател. Секоја критика, секојаш предпоставувам дека вложува со добра. Ја спомнавме федерацијата, ја спомнав на промена. Ќе биде до нова година или во скоро време според тебе? Па, дека има фудбалски школи, знаеш зашто те прашам ова? Има фудбалски школи кои ми се јавија, значи во понеделникот рано наутро, дел од собственици на фудбалски школи кои ми ја кажа реченицата дали да викнам трубачи во фудбалска федерација на Македонија, затоа што се жалат од некаков вид на рекет од одредена особа. Сите знаеме јасно која е таа особа и со какви проблеми се соочуваат сите школи, дали со изнемување на терени, дали со изнемување на балони, дали со земање деца на сила. Со секакви акцизи за користење на терени и сето тоа. Да мора да бидат под капата на ФФМ и сето тоа. Тоа е најсмешно од нивна страна што го прават. Тоа е најмалиот криминал што го прават. Тоа е најмалото. Значи, знаеш какви големи криминали има. Јас се ви кажувам, значи не само вас и Петре Диковски и други новинари. Кога ќе ви покажеме документациите, значи ќе влезете самите, ќе видите што се правило таму. Значи тоа не го прави нормален човек. Имаме документација за тоа. Да, има документи. Па, се е предадено. Зашто се чека? Се чека. Е па вие мислите дека се чека, да нема да биде така. Он на него не му убо. Јас спијам многу убо на вечер, а он не знае дали спие. Мене ми е многу убо дома, да ти кажам право. Супер ми е. Ти убо си спиеш. Сигурно и ти Игор ќе убо спие. Добро, со операцијава меѓутоа се супер се спиеме, да. Гурам, значи, колега, полека. Види, сакам да ни помогнете малку ситуацијата за околу играчите. Так. Сега пошто нали е нормално, емисија има други теми, нели, да кажем, значи за срамота ли е за Јаковиќ, не за да го викнеш. За да да. Не за да го викнеш. Треба да го подиш прашањето зашто не го испочитува да го ставиш. Да, тој моментално е легенда во турски фудбал. Значи буквално легенда. Значи делеше во тој момент првото место на листата. Дали тука ќе добиеш многу кредибилитет Илчо? Ќе го испочитува уште многу Илчо Мрме, уште повеќе можда фудбалската јавност која сега е навидум задоволна. Кој Мрме ќе му се симне на полувреме Илчо, ќе му се развика, ќе подсрвене одма, ќе се подмача, извини, на овој емисија вака и ќе заврши цел емисија. Значи тоа е луѓе без кредибилитет. И друго, он збори дека го вратил Горан Пандев. Јас го почитувам Горан Пандев и тоа е наша икона. И секоја ќе биде икона. Абсолют, и други фудбалери. Абсолютно. Значи Горан Пандев го вратил Гого Јовчев. Гого Јовчев е поголема легенда од Мрме. Так. Од Игор Ангелески. Да не кажеме Мрме, ќе се навреди. Да. Значи поголема легенда. Дали ми разбирате? Значи да не бил Гого Јовчев, ја ти гарантирам дека Пандев денеска немаше биде во репетација. Зашто тој јавно каже дека се откажува и дека нема никој да се врати. Он си го погоди зборот само ради Гого Јовчев. Нивното пијадасо е нешто поголемо, неголи тоа што се познава, нали,
Мрме или Илчо и Мрме. Значи поголемо друга аспект. Работаа делува дека да. Јас немам ништо против него, нас не треба пандет, да остане уште не еден циклус. Уште два циклуса може да што е лидер. Може да игра, треба играчите, да. Играчите значи го гледаат, сакаат нешто да научат од него. Значи им дава совети. Само да присуство, на пример, побалете се за 10-15% подобри играчи на теренот, не разбираш? Тоа е цела работа. Ади секојш во тој период, значи кога беа репрезентациите, беше со Гомис прв стрелец, значи во Турција. Сега веќе, тоест го делеше првото место, сега веќе сам на листата на стрелци. Израмнети се по 9 голови. Постигнуваше 2 голови, мислам дека тоа му беше најдобар одговор за селекторот. Да, оваа недела, само да на дополнам се со по 9 постигнати погодоци и се во друго се збориме за Јади Свјаковиќ. Еве сега да збориме Лејго од Бек од Риека. Леонар Жута. Дека каже зашто е трнат, не можеш ово стандарден. Проблем е, фудбалерите не зборат. Значи, да биде искрени, не зборат. Види, фудбалерот него продава репрезентацијата. Он си направил кариера без репрезентација. Има разлика фудбалер што направил кариера со репрезентација и без репрезентација. Особено за Леонар Жута. Фудбалерот Леонар Жута си играл, значи во Шведска, се продава во Риека, кој квалитет си го гледале, си го платале, си го купеле. И Волската Федерација Македонија добила готов играч. Не е било како тука 19 години, 21 година, па уа репрезентација, па иде постепено, па да се проди од Македонија. Тоа имаше можност значи, да игра за друга репрезентација, значи, меѓутоа е избран Македонија. Значи, тој е избран Македонија, така. И он каже дека во Риека играл многу слаба форма. Така? Да. И па како е слаба форма, шампион стана. Шампион стана. И како се за во Риека е добар, на тренерот му е у форма. И се игра во на него, се игра на високо ниво и во Лигата на Европа. Високо ниво не друго, него сега има и понуди. Не може со еден играч да ти пушти понуда, да ти пушат понуди од 1,5–2 милиони евра. За репрезентација на Мрме не му бил. Мрме ли треба да каже за репрезентација кој бил добар, кој бил лош, он треба да ги собере сите. У репрезентација 20 души и кој му игра најдобро, нормално дека си костот од емоција тој, кој му е бил најдобро, кој е најдобра форма во клубовите и во репрезентација, треба да им се даде шанса. И не е само тој. И море, пример, го избриша и него, дечкото го избриша Лига Европа, Лига Шампион играше против Фенте, Базел, значи голови даваше, така. Значи така, со Невчи Баков, сега се продаде во, мислам, во Казахстане. Значи многу играчи, затоа ви викам, може да ме подсетите словно за многу други играчи. Тука и Хусмани, кој што ја сум сигурен дека треба да игра во репрезентацијата. Не, Жили Хусмани во Домжали игра. А во Домжали, да. 4 сезони е незамелив дел на тимот во средината на терен, каде што ние до вчера пред да дојат Барди, имавме најголем проблем. Да, дефинитивно. Добро, Фудбалската федерација напомена дека можна, ете, се работи, имало криминални дејствија. Дали тоа е некаква, не знам, такво место за да се прави, не знам, таков вид на криминал само кај нас или сите федерации функционираат така во светот? Напомена дека знаеш повеќе луѓе, знаеш како функционираат, повеќе си, нели, си видел и клубови, верувам, и фудбалски федерации. Си запознал повеќе луѓе од нас, сигурно. Сум запознал ја повеќе луѓе, нормално имаат платени функции, имаат пример во Србија и директори, пример за репрезентација, значи директор зема 8000 евра плата, 21 година зема 5000 евра плата. Значи ги зборам тоа што суми бидејќи сум разговарал со самиот со нив. Значи луѓето, затоа јас викам во федерацијата дека тие големи имиња треба да се водиш и треба да му дадеш платена функција и да има одговорност некоја. Нормално ако не иде дека треба да има некој морал во себе да си даде самоставка да не го разрешиш на ли ти, пошто сепак е големо име. Да. Кај нас, например, Илчо не сека големи имиња, затоа што он има суета човекот, ме разбираш? Он си сака да си каже во све, он да си команда, него му сметат такви работи и не може да прави тоа што го сака. Например, он каже за репрезентација, он ги бриши побалите, он каже во кој тоа значи дека он ги бирал првите 11, сите овие, да речеме, во изминатиот период. Па, претежно он, да. Многумина зборат и од новинарите дека е така, никој не се осудил да каже, меѓутоа, јавна тајна е во новинарската фела дека одлучува за први 11 господинот Илчо Георгиевски. Така е. Добро, ајде ве да речеме дека ќе кажа си имаш контакти значи и со други федерации и слично. Да. Тоа што е тоа што они го нема, ние го нема. Они што има, они што го имаат, а ние што го нема. Знаете што, јас и Петко на зборев и во другата емисија кај Петар. Прво ние сме многу мала земја, 2 милиона. Значи ние сме може тука на балкон немали од сите. Што се вика секој со секој се знае исто. Општо земено, значи прво кај нас ја реков дека треба да се направат сите терени, сите стадиони, најбитно е се стават рефлектори. Значи лето време сите утакмиците навечер од 8, од 8 и пол. Што е тоа ти 45 степени играш у 5 и пол, така ти играш. Кој е
мислам, кој квалитет сакаш, кој сакаш да ти дојде на стадион, сите бегат од дома, сите под клими се. Да, треба значи, да се размисли на тоа. Да се размисли да, и за здравјето, тоа пример не е убо. Значи мора се направат условите во Македонија, се направат тоа пример кога Варда ќе направи базата на пример. Па се и таа база е супер, ама не е пак идеално направена. Таму фазот минимум ше 2-3 терена се направат да биде супер база. А има 2 терена, еден епизод на веќе да. Значи сите да се направат ова бази. Прилеп база се направи, Битола се направи база. Значи Тетово се направи база, три клуба имаш. Пандев, веројатно. Да, база, тоа е база. Значи бази се направи, значи доложи, нали нормално помошта од федерацијата со FIFA и UEFA, хетри програми со државата да се направи заеднички нешто зашто тоа станува во Македонија тука. Ние ќе се смениме сите, ќе доа други генерации, попоменти, фудбалот иде напред нормално, ме разбираш? И има и попоменти луѓе од нас. Значи нормално тоа ќе се развива светот. Така. Јавноста интересира првото прашање кое го добив некаде понеделник од рано наутро кога дојдов на работа, беше од дел на симпатизери на Вардар, не од групата Комити, него искрени навивачи кои редовно си плаќаат карта, ме прашаа дали кога ќе се замине оваа гарнитура, првото нешто што ќе го направи новото раководство кое ќе дојде, забраната за гостински навивачи. Сметаш ли дека во Македонија треба да има гостински навивачи на сите напред? Значи тоа подхитно треба да се укине, померка, да дури да има инциденти. Значи мора да има навивачи, што... значи тука е неспособноста на нив затоа што тој не сака критика. И он критиките ги елиминираше скоро. Тоа не е критика на фудбалската федерација. Мене не ми е сакало може. Извини. Ако има инцидент, не е крива фудбалската федерација. Знаете колку е критика. Значи, он е партиски човек. Уште ако има, нели, да има некој немели настани инцидент да има, да. И он ќе каже те ставаме ве неспособен на такмица не организираш. Значи, од тој аспект он ги елиминираше сите тие работи да не се пишува за него. Па вие гледате вие ќе пишуваше некој нешто самиот тој иди новинар од македонски спорт, е ме викна Орце Камшев ми викаше да не пишувам више, овој прекини ова она, сите тие што беа тие па ги приклони кон него, ќе ги однесе некаде маце на некој гостување, ќе му плати хотел. Луѓето се продаваат за јадење, за шетање, за хотел се продаваат луѓето. Ја не знам, немаат луѓето мерол, затоа ја кажувам, не може јас кога дојде пресконференција да ми постави некое прашање, на тој нема да му одговорам. Бидејќи 5 години кјута нема постава прашање, на мене нема да му дозволам да ми постави прашање. Кога ќе поминат 5 години, тоа ќе биде медиа, ќе си пружиме рака и сега поставиме прашање. Така ќе биде. Ќе ми поставиш прашање, тој што ме викал и може да ми прави све што треба. И утре и федерација може нема да бидам ја, може ќе биде некој друг. И тој ако не работи добро, ја ако не работам добро, ќе ми скритикуваш и ќе размислам добро ќе пресинам, ако не чини, сам ќе си одам. Не седам. Јас ако верам во себе, нема да ме држи мене федерацијата и да ме плаќа да седам. Јас ќе си правам пак пари. Ме разбираш, ја онака си заработам сам пари. Мене не ми треба федерацијата за пари. Ме разбираш, тука влегува сите за пари. Тоа е разликата. Тоа го зборевме околу на вашите веќе неколку емисии поред. Не ми е јасно како може по Полска еве да речеме како што е земја со најголеми хулигани и навијачки групи да се организираат надпревари со 40.000 луѓе. Да. А тука не само да речеме, Полска, земја има, Турција. Има секаде земја Турција која има политички, кој има политички секогаш да се не среди, нестабилна. Не ми е јасно. Земја Турција за пример, која не е дека политички нестабилна, меѓутоа секогаш во земјата има некакви немири, нели, дали со турската, дали од курдската страна кај што се, ама тоа ќе не направи. Тука веројатно има голем удел и државата. Види. Да. Сега е страшна дебата во Турција. Секаде го има и тука мора да го има и тоа ќе не направи посплотени и ќе не направи поквалитети како луѓе. Зашто проблемите го прават човекот до израз, дали ме разбираш? Те прави како личност. Ти не можеш да, ако не можеш да организираш, па која публика? 2000 публика кој дојде? 3000 публика? Па ако не можеш да организираме ние на една таква такмица, да дојде публика, значи не бива. Ќе си одиме, ти треба да ги сплотиш навијачите. Ти треба да направиш некој состанок во Скравдаца да ги видите сите, да им даеш малце до важност до нив дека се сакани, дека се почитувани. Они не се почувствувале навеќе дека се сакаме во фудбалската федерација, ме разбираш? Да. Тие се луѓе, тие го сакаат фудбалот. Ме разбираш? Ние заради нив играме фудбал затоа што не аплодираат, не сакаат, не го спомнуваат името. Така некогаш играме слабо и даваат подршка. Значи тоа мора да го има. Да. Навивачите се најмеродавните, зашто мене секогаш ми стои фактот, пример кој ги земам навивачите на Бока Јуниорс кои се раѓаат и умираат со клубот кој има свој гробиш. Бока ја спомнува дека многу Аргентинија сака. Да, Аргентинија сакам точно. А токму така исто и Бока Јуниорс. А сметаш ли дека еве во најава некако може да и најави она смена на фудбалска федерација? Можеме ли да сметаме на транспарентно работење на новата гарнитура на фудбалската федерација, бидејќи јавноста многу го очекува тоа, затоа што еве да речеме изминативе 20 години реално
и нема толкава него бие толку добар глас, иако медиумите пренесуваат и моите колеги организиравме суперкуп, се пласиравме на европско првенство. Јас знам од странски колеги, особено од колеги од Италија, дека не бие баш добар глас за фудбалската федерација на Македонија. Треба ли новата гарнитура спремна ли да работи транспарентно? По-транспарентно, тоа можам да ви го обетам, да монако се случи смена. Се случи смена, значи јас ви го обетам дека ќе биде транспарентно и ќе се направи нешто што до сега никој не го направил. Ќе оди легитимно смената, нема да биде како минатата. Не, па ние не сме како претходната власт на силници, ние сме господа луѓе. Значи да, говориме ние... конкретно за минатата смена која не беше баш најдобра. Кажи ми, дали имаме ние вака фаца физономија дека сме такви луѓе на силници? Кај шубо и дете сме. Ќе си веземе, убаво ќе си разговараме. Сам ќе си отиде. Сам ќе си отиде. Ти кога имаш вака толку документи, кој ќе ги види, ме разбираш. Сам ќе си отиде. Значи мене ми е жал што остатокот од животот нема да го помине со фамилијата. Тука мене ми е жал за него. Ме разбираш, ама кој си правил? Како ќе кажат, кој жнел тој, нека си се. Е, тоа е работата. Друго сакам да кажам, јас имам една идеја за новинарите, за сите. Јас сите ќе ги викам. И тие што не пишуваат, што Зилчо ми е најдобар. И вие што пишувате дека не се работи добро, што сте критичари, ми се критичари во позитивна смисла, не дека не е се супер и да се виса, вие да збориме. Сигурно критика да. на некој начин, да. Добро на, мислам, добра намера. Да, е... јас имам една идеја што нема да кажам во емисијата, нормално ќе се случи смената, ќе видите све каква е мојата идеја и ќе бидете многу среќни вие како новинари, да знаете дека ќе сидете еднаш кај прави новинари дека сте. Така. И дека ние не треба да ви се мешаме на вас во вашата работа, него ќе пишувате тоа што го гледате. И тоа, а нешто ќе го слушнете. Значи тоа што го гледате и тоа што ќе го знаете со 100% дека тоа точно така. Ја такви новинари сакам. Да погледнам со 100% да ме искрите да ме искритикуваш. Кога треба да се критикува да се. Нормално. Кога треба да се пофали се. Така, ја не сакам да ме фалиш. Ја не сакам таму да дојам да кажеш брат, а ја и ти сме другари, да што кажеш дека не лошо, не забрекај се 20 години ти гост во емисија, не тоа. Тоа е погрешно за мене. Ќе ми кажеш лошо, тоа си ми прав пријател. Тоа ќе те почитувам, затоа што федерацијата, позицијата што имаш, парите ги застепува луѓето. Човекот тоа ќе не го гледа дека не гледа ништо. Да, тоа само да прашам, дали еве фудбалериве, знам за фудбалериве дека ги менуваат парите, особено бразилците. Кои ќе земат пари, избеснуваат и тоа е потврден факт до немај каде. Посебно вие тука да. Нашиот бразилци. Еве сега се случува, да, по нашиот бразилци. Еве пример од со Филипе мојот од Варда на пример. Така, да, треба, да, па да, затоа исполнам, затоа исполнам. Да, мене ми е криво што многу симпатизери, можда навивачи, реално треба да ти кажат фала за тоа што твое дело е Филипе и моментално све што се случува со Вардар и оваа Лига Европа и товарот сите овие изминати години од кога дојде дечкото. Посмекувај, ја имам едно прашање за една фудбалер. Од кога е дечкото тука, мислам дека буквално оно си на крп Вардар, има стварно суперлативи игри. Добро, кажи ми, од каде го донеси и како? Ја го кажа ви тоа... Ако не е тајна. И проште ми сака и Петар Јадиговски го кажа, ви сега ја го кажа кај вас. Јас инсистирав, значи тогаш беше Гоце Селовски, беше спортски дето на Вардар. Така. Инсистирав во Бугарија да погледне ги играчи, бидејќи знаев дека ЦСКА Софија веќе во банкрот и дека може да не добие лиценца за настава во прва лига, дека може да ги префалат во трета лига директно. И беше прав момент да донесеме квалитетни играчи во Вардар, меѓутоа ми беше проблем и бев скептик дека ќе дое затоа што не ја знаат Македонија. Значи буквално Филипе знаеше дека Македонија е блиску тука, не знаеше дека е мал, буквално не знаеше ништо, ни па како е фудбал. Слушал од пријатели, другари, нели дека каде ќе идеш таму и така натека. И кога дојдовме да го гледаме, значи буквално не беше за него да го гледаме на таа позиција, сасвим друга позиција, со тие играчи не се договорија. Јас инсистирав месец дена, го замолив, значи да ми верува да го земе дека он ми каже, вика, бе, да не направиме грешка, не греше добро. Викам, слушай, јас го гледав 10 пати. Ти го гледаш еднашка. Фудбалер не може да го купиш ти од еднашка го гледаш, да. Ако ми веруваш, ти гарантирам јас дека стварно е класа. Го зема, тој се потврди. Знаете, така немам што да зборам, бидејќи тие спорно... немаат, види, спорно е тоа, види, луѓето таму испадна не луѓе. Так. Ме разбираш? Варда кој Варда не функционира кој што треба. Тој ти не го наплати, ако добро знам. Па не го наплати, сега се на суд, ја на суд ќе го добијам спорот. Али јас со нив не сакам да имам веќе никој контакт. Имало некој проблем е со Филипе, така се збори. Тоа да. Па Филипе, имаше, види, со Филипе, буквално мене Вардар не раскара скроз да го ме отрен од него, да. Вардар успе, да. Да, затоа што јас имав нели на пај представено 15% од продажбата да припадне на мене. Мене тој документ е ден денеска не ми го дадат тој документ и бегаат, ме разбира, затоа што види, јас еднаш ќе му постави прашање тој само Симев. Значи јас дечкото и на сега му кажам на емисија дека него бива за таа работа. Да.
не го бива, затоа што еве викни го во емисија нема да ти дојде. Нека во било кој нема да ти дојде. Тоа ти гарантирам. Не си ми кажеш ништо. Не можеш ти не трати да мести да си ми пријател или другар, значи ја ти си работа на работата професионално сум ти донел, тоа што ќе ми го платиш. Работите испадна веќе од контрола, не е битно. Значи јас и го изгубив фудбалерот и ги изгубив парите, меѓутоа јас парите веќе си ги добивам на сут. Тоа бидете сигурни. Кажи ми, негде имам прочинал дека си сакал да го донесеш Вандер. Вандер Вира, да. Да, од Апоел во Вардар. Да. Мене ми текнува кој играше во Вардар, во Лига Шампиони. Од Ботев Пловдив. Кој играше Лига Шампиони, значи Вардар против Апоел, типот на згази. Да. Само, да. Тоа беше тоа... предходно или последно? Не, тоа беше предходно. Значи, тоа... можел уште во тој меч Вардар да играл во Вардар? Да. Пред да биде дуел, да. Шо беше Види, не беше никога пречка. Првен тренерот беше Вили Вуцов, тој е мој многу најдобар пријател во Бугарија. Тој ми е како брат. Мој јас кога идам кај него таму, спијам кога доаѓа тука кај мене, спијам буквално, спијам како браќам, а никога што сум најпо трансфер кој ќе биде тренер. Замислете какви сме ние другари. Значи не ги гледам јас така работите, дека ако другар мој е негде кај тренер, дека мора да ми земе. Дека мора да исто. Фудбалер. Тоа е момент, нели нормална ситуација, да испане да бара на тоа место, се поклопи, да е добро стварно и тоа да нема никаков проблем. Јас го понудив тогаш преку у тоа време имаше добри релации Харис Фагич, спортски директор на Скендербек и Шкумин Ѓормемети, двајца добри мои соработници и менаџери, каде што се за мене меѓу најдобрите менаџери во Македонија. И они во тоа време дадоа, мислам, играч во... Мислам дека левиот бек, што е скрши нога, Глишич. А, Глишич. Да, тоа е нивните играч. Го понудив преку нив, они го понудија, имаше интерес, они имаше обештетување. И као на крај више дека имаше голема плата, нема пари, Ботев Плодди вика, ајде вика, брат вика, земи го те молам, терет не вика, дај го вика и за без пари само плата нека му се даде. Он имаше плата 8000 евра во Ботев Плодди. Јас сам го донесов без пари за 8000 евра, и ама пречка беше тренерот, русинот, Андреев, да, као нема два правци, као само идел многу офанзиво, стоел напред и не се враќал, и као не ми треба таков. И Андреев за руски медиум потврди дека во Вардар исто има многу политика. Спомнавме федерацијата и политиката, дека во Вардар имало многу мешано на политика е политички клуб, и треба некој да е ептен глуп човек или ќор човек да не види дека е политички клуб, разбирате. Тоа ќе збори сам со некој, ќе отидем јас како лице од Македонија и сега ќе ги додам, ќе ги дадам моите пари во Бугарија. Сметаш дека неизбежни се политиката и спортот, секој гостин го прашуваме некако види, ја мислам, врска, да сите викаат не, нешто, нема. Јас мислам дека федерацијата треба да биде надвор од политиката. Затоа што федерацијата не зависи од буџет на Република Македонија да зимаш ти нели да има буџет, па ти да зимаш пари државни, па тоа да се бара нели успех или да се бара меѓу да. Имало секогаш политика во спортот? Значи политика во фу, јас зборам за во фудбалска федерација, да, за во клубови, да. Не можам да ти кажам, може да има во федерацијата било политички. До Харалампија Хаџдиски политика немало. Добро. Значи збориме за времето од Дзингов кога беше. Немало. Немало. Значи политички тогаш немало. Ме радуваш тогаш се оформуваше федерацијата тогаш. Так. Значи тогаш Дзингов тоа време беше меѓу најбогатите луѓе може во Македонија се фермираше, го сакаше фудбалот, даваше пари и он го влезе тоа со љубов. Сега колку во федерацијата, нели, била тогаш успешна како функционирала, тоа не можам да кажам. Меѓутоа до Харалампија Хаџдиски политика немало. Харалампија Хаџдиски е најсакан претседател, може од сите претседатели, зборувајќи од репутација, одете вие кај новинари, викате ги сите Игор Митевски, Новевски, не знам кој, не знам кој да ги спомнам. Так, било кој. Жал тие легенди, да. Веќе, значи, не, кој биле... Новевски живе во Германија. Да, да. И... Не, не, да, да дискутираш, на пример, они сами кажували, не, ја тоа дека да го зборам сам, значи, они сами се го зборале тоа, дека по господин човек, по боем човек, на пример, немало никој што сега мрдаш, значи не ги осел репутација, никош не осел, на пример во лош хотел. Значи со лош авион, значи лоша релација, значи никош, све било тоа на ниво да се оседа дека се разбереш дека се прави фудбалери. Така да фудбалот има е многу голема тема кога што може да збориме, меѓутоа темава што за фудбалска федерација е абсурдна да збориме затоа што таму е тотално аматеризам. Дали тоа значи дека, а извини што те прекинувам, дали тоа значи дека полека ова емисија во најава иде нова гарнитура која ќе работи транспарентно и дека се отвара пандорината кутија за фудбалската федерација. Можам да потврдам да, дека ќе биде променет, ќе биде променет. Како ја зема, на кој начин ја зема федерацијата, сите знаете.
Да. На тој начин ќе ја врати федерацијата. На истиот човек очто ја земо федерацијата. Тоа значи дека Каралампија ќе биде Старанов председател на фудбалската федерација. Јас мислам и види, ако збориме од човечки аспект, так, лјудски аспект, најдругарски. Најдругарски аспект, да збориме, значи во државата да се среда сите работи, бидејќи сега нели државата функционира баш како што треба да функционира, да се стават у нормални сите работи, мислам дека треба да се врати за понатека. Значи, ја не знам посебно. Така, твоето мислење дека треба да се врати по логиката на нештата. Знаете зашто го зборам ова? Затоа што ја знае работа, ја знае политиката и може се да се среди федерацијата во најбрз може рок да се среди. Кој друг да дојде пример? Знае, не, значи ќе се спомешат уште толку работи ќе се спомешат, ме разбирате? Ќе се спомешат работите што уште толку ќе се направат уште поголем проблем во федерацијата. И ќе бидеме многу смешни према народот, према публиката, ќе бидеме многу смешни ние, ќе бидеме тотални аматери. Затоа реков дека треба да се врати он за некое време, нормално кога он нема да сака да биде, да се спрема некое лице, значи нормално лице, значи, каде што ќе биде достапен за сите, да нема никакви суети. Абсолютно. И каде што ќе го нападнеш, да ти кажи дека погрешил, да ти пример мој ќе му кажеш ти некоја независно од политиката, нели? Независно не од политиката, дали ме разбираш? Значи тој може Значи Муаветов е сега, значи дека треба Хари да ги среди работите што се измешани реално по федерацијата и кога ќе дое време да предаде нам на едно што, многу повисоко ниво. Јас сакам и на сите и на јавноста да кажам, значи така. И вие тоа сите тоа ќе го презентирате на сите новинари. Значи ќе се добиете, ќе се изнесе цел криминал што е направен во Фудбалска федерација на Македонија. Тогаш тие новинари што не збореле, тие на прв ќе им кажам да го кажат тоа. Значи тие да го кажат. Знам дека вие ќе го кажете и ти ќе го кажеш и ти знам дека ќе го кажеш. Обективноста, значи, тоа ни го налага работата. Значи да, да видат они зашто си чутел ти, пошто еве ти нали си честен новинар. Так. Значи овој ја сакаш Македонија кој да биде на јуни зборот пошто повеќе нечинал тој бил ваков, тој бил таков, да кажеш што виделе кај него нешто добро, зашто не си напишал. Тоа ќе ти каже, ама брат Јовков, ама морав да ми кажа, знаеш, ми се јавио таму. Е, до кога со тие работи? До кога со морав? Ќе си каже на работите еднаш кога очи да бидеме луѓе. Дај да бидеме луѓе, моце. Јовков, ја не сум тука како Јовков дека мисла дека ја на него знам и дека се ја ќе додам и ќе го оправам фудбалот. Не сум ја дека го оправам фудбалот. И ми по памети луѓе ќе го прават фудбалот. Него треба да се направи луѓе, професионалци ја работат работата. Таму никој не ја работи работа како што треба. Доаја до 10 работа. Не се измил, не се избањал. Разбираш? Целиот точен, оточен, очеде. Кој партал целиот ред. Тоа не речи на ништо. Тоа е за мене федерација, знаеш што е? Тоа е поем кога да влагаш у владна република Македонија, дотеран, скотскан, намирисан, да дуеш да личиш на нешто. Таму е, таму е, тоа е, не секам да зборам више, мене ми е... Работа, работа и само работа. Работа само, нормално. Нормално само работа и тука ќе дојде... Значи, вие истите сте кои сте почнели со мисијата и сега, дали истите сте? Нормално дека... Сме левел погоре. Така, дека сте погоре нормално. Да не се фалим, ама. Не, ба, така е. Нормално дека така. Јас кога ме кога сум почнал, сум продал у годината еден фудбалер, се може да продам тројца у годината. Ме разбираш, може да не продеш ни еднешка, значи тоа нема сигурност дека ти ќе продеш. Меѓутоа треба се работи. Никој нема да ти дојде од дома да ти каже, дечко, многу си убав, ај дојди, ќе те ставим на функција сега. Нема тоа. Тоа нека заборават више луѓето. Ке дојдат, треба да се работи. За жал, да, за жал веќе долги години некако да се навикна луѓето така да функционираат. Па се навикна, стави инвалиди све. Стави непрофесионалци, ме разбираш, стави нешколовни луѓе, нема кадар. Стави и од дилчори ти чекаш бе кадар. Цело од Ѓорѓе го вработил таму. Што е тоа? Извини од Ѓорѓе се ти, ама што личи тоа? Да, имам потекло таму. Што ако од Ѓорѓе? И еве од Ѓорѓе си еве. И што? Што ако Ѓорѓе? Па види, ја не сум вработен во фудбалска федерација како и да. Меѓутоа не сум толку кадарен за да работам тамо. Јовков, ова е најдолгото интервју кое го имавме, како завршен коментар од твоја страна за целиот аспект, некоја кратка изјава. Некој кратко видување или па некоја порака вака. Кажа многу работи отвори, јас ќе го дадам завршниот коментар, меѓутоа сакам да чуем една завршна мисла за целава фудбалска слика која иде во иднина. Можам да кажам кој Александар Јовков, заборам за од мене, да кажам од мое име. Дека во фудбалска федерација ќе се променат работите и ќе добијат шанса прави луѓе да ја водат федерацијата. Буквално прави луѓе. Затоа што во федерацијата има и вработени што не се професионалци. И тие ќе си одат да знаат дека не може тие истите луѓе да се прават над сите и да бидат над председателите. Не сум јат над никој ништо. Мене, ако на некој му требам, ќе ме викне
ќе сакам ми одговара сумата на парите и платата, ќе прифатам, ако не, нема да прифатам. Јас имам моја работа што ќе сакам и заработувам. Така. Ме разбираш? Да. Нека дојде тогаш Јовица, нека дојде тогаш Игор, така. Нека се работи. Имам паролоа дека сите гледачи ќе ги вратиме на трибината, ќе има прави дерби. Нормално дека ќе се бориме, ќе се бориме со сите сили да нема некакви овие инциденти, абсолютно. Нормално, и сакаме да сближиме публиката, сакаме да се дружиме, федерација со публика, сакаме маце да им даваме шанси. Тоа значи дека вратата ќе биде отворена за секој. Ќе биде отворена за сите, нормално. Ќе биде. У секое време 24 часа ќе биде отворена. Нормално се у своја граница да биде. Што треба, ние ќе помогнеме да тоа да го направиме. Јовков, како што кажа, ова е голема тема, мислам дека можеме да разговараме. Можеме да збориме во неколку емисии со продолжение. Да, многу емисии со продолжение, некако така делува. Ти благодарам за гостувањето. Се надевам дека повторно ќе гостуваш во полн погодок и дека ќе се гледаме само за убави и прекрасни работи за фудбалот во Македонија. Ви благодариме на вас. Да, пријатна вечер. Ќе продолжиме и ние да бидеме уште потранспарентни и понатаму и да ги да ја запознаваме јавност со сите новитети, значи што се случуваат и во фудбалот и во фудбалската федерација и така натаму. Почитувани гледачи, тоа беше интервјуто со Александар Јовков. Верувам дека ви се допадна, веројатно објективноста и искреноста на полн погодок исплива од почетокот од првата емисија, кога настана оваа емисија, секако ќе биде така до крај. Ќе кажавме дека секој граѓанин има право да ја знае вистината за фудбалот во Македонија, за фудбалската федерација и како што видовте во најава се отвара пандорината кутија за фудбалската федерација на Македонија. Останете со нас, продолжуваме понатака со емисијата. Тоа беше интервјуто со Александар Јовков. После ова интервју, која фудбалската федерација на Македонија не свати како сериозна редакција и на некој начин непријатели, имавме и низа забрани за влез во федерацијата и секако времето нема да дозволи да прикаже се од нашите вистини, особено на кога председателот на УЕФА Александар Чеферин ја отвори академијата, а влезот на нас како редакција ни беше забранет. И секако да подсетиме дека тука заедно спаѓа и колегата Петар Једиковски со емисијата Арена. Секако, сите информации од нашите емисии на нашите YouTube канали Полн погодок и Арена продолжуваме со уште еден гаф, со Јовица, кој го нарековме крај. Уживајте и се надевам дека ќе ве насмееме. Сигнавме до самиот крај на овој издание на Полн погодок, а тој крај не може да биде крај на Полн погодок без флеш вестите. Ја тресам глупо стеле. Како глупо стеле? Тој крај не е повтори, повтори. Не знаш што кажа. Не знам, брат, не знам што кажа. Тој крај не би бил крај на полн погодок, не знам. Ако не е крај. Ако не е крај, без... Абе, курто не мешам збори. Иде на јутро полна вечер, бе. Не си нормал. Ај, послушни нешто кажа. Колко е лут, мамо? Може? Чекай, аз. Средам бубата. Много си. Али не може, да, да. Борко ти ги прати в спорт. У, чекай само малко. Ајде, ајде, почнем. Ајде, среќен 8 март. Почнем. Да, ајде. Почитувани, стигнавме до самиот крај на овој издание на полн погодок. Ајде, си почнем. Ајде, почнем. Светското првенство во Германија на 18. јуни 2006 година, репрезентациите на Франција и на Јужна Кореја одиграа нерешено 1:1. Изнервирано одиграте и резултатот, Зинедин Зидан при излегување од теренот средната копачка удрил во вратата на Red Bull арената, поранешен Централ стадион.
Раководните луѓе на стадионот не ја поправиле вратата, туку го урамиле местото каде што Зидан оставил печат со копачката. Сега тоа служи како атракција за гледачите и како подсетување на тоа дека на овој стадион играл легендарниот фудбалер. Според пишувањето на локалните медиуми, по одаѓањето на клупата на Лидс Юнайтед, тренерот Марсело Биелса направил еден чуден потек. Прво се распрашал колку им е потребно на работниците да работат, за да заработат влезница за надпреварите на Лидс. Добил одговор дека просечно една влезница може да се купи со надомест за 3 часа работа. Откако го дознал тој податок, Биел се им наредил на фудбалерите 3 часа да собираат дјубре околу стадионот. Целта на тоа било да се научат фудбалерите да го ценат обичниот навивач, кој тешко ги заработува парите за купување влезница, за да може секој викенд да ги следи своите милиеници од трибините. Тренерот Лирој Росениор е собственик на еден необичен рекорд. Од моментот кога беше промовиран за тренер на клубот, до неговиот отказ поминаа само 10 минути. За што се работи? На почеток на сезоната 2007, Торки Юнайтед имаше катастрофални резултати, па реши да го постави Росениор за тренер, бидејќи тој и пред тоа седел на жешката клупа. Свикана е конференција за печат, Росениор промовиран за нов тренер, за да после само 10 минути на пресот влезе председателот на клубот и на присутните им соопшти дека е продаден мнозинскиот пакет акции на клубот. Со оглед на тоа дека новиот собственик не сакал Росениор да му го води клубот, на тренерот му бил врачен отказ. Додека беше играч во коледж лигата, легендарниот Чарлс Баркли имаше многу повеќе килограми на себе. Поради тоа тренерот на Оборн, за кој играше Баркли, Сони Смит, му препишал диета, но и покрај тоа Баркли никако не ослабнувал. Смит решил да му залепи помошници кои во текот на целиот ден внимавале што јаде Баркли и колку се движи. Баркли се е придржувал на диетата, па дури по тренингот јадел и диетален сендвич, но затоа пак никој не забележал дека откако сите ќе си легнеле, порачувал по неколку фамилиарни пици кои ги јадел во текот на ноќта. Додека играше во НБА, прославениот Дикембе Мутомбо беше миленик на публиката. Со своите игри и однесување на и надвор од теренот, беше пример за тоа како треба да изгледа еден спортист. Немаше дете ни навивач кој не знаеше кој е Мутомбо, но ретки беа оние кои го знаја неговото право и полно име. Неговото вистинско име беше Дикембе Мутомбо Мополондо Мокамба Жан-Жак Вамутомбо. Додека играше за Глазгов Ренджерс, легендарниот Пол Гасконј во 1998 година заработи суспензија од 5 надпревари поради инцидентот што го предизвика на Олд Фирм стадионот во дуел со еден фудбалер за врска на Селтик и со предизвикувањето на нивните навивачи. Гасконј ги навредуваше навивачите на Селтик со потек кој имитираше свирење флейта. Флейтата е симбол на лојалистите во Шкотска, додека навивачите на Селтик се католици. Покрај суспензијата, Гасконј остана жив и здрав, но мораше да плати казна од 21 фунти. Сепак, може да биде среќен, бидејќи Ира му испрати закани по живот. И така се надеваме дека и оваа емисија бевме на наш начин едноставни, директни и оригинални. Сакавме многу работи да прикажеме на нашата работа до сега, но ќе има прилика и ќе има време за се да прикажеме. За сите гости кои биле дел од нашата емисија и интересни моменти со нив. Сега мора да се води битка за коренити промени со Фудбалската Федерација на Македонија. Само како свежи информации на крај, би сакале да ви кажеме дека фудбалскиот клуб Силекс можно е да истапи од лига и така секоја година прикажуваме аматеризам, па само ќе биде доказ за нерегуларноста и слабото раководење на Фудбалската Федерација на Македонија изминати во 8,5 години. Тука ќе додадеме дека делот од третата лига Исток најави дека и тие нема да играат и сакаат што подлегнаа на притисокот на Фудбалската Федерација на Македонија да продолжат со настапи на веќе најавата дека не сакаат да играат, бидејќи правилата не се исти за сите. Така е тоа во нашиот фудбал, смешен, профитерски и секако за играчите неисплатлив, можда за поединци да, но во целост сликата не е добра. Можам да кажам дека е жална и не може да биде,
кога на еден избор имаме само еден кандидат за председател и видовме само избирање, а за регуларноста сите сме сведоци кој организира првенство, кој поставува судии, кој поставува контролори и кој поставува делегати на надпреварите и како тоа се знае кој ќе победи, кој ќе изгуби, кој ќе оди во Европа. Впрочем, сите сме сведоци на информациите кои искачаат секојдневно, а ако се сеќавате, бевме први во најавата дека овој последен круг на надпревари од Првата македонска фудбалска лига ќе биде хаотичен. Тие имаат рок и секако се нервозни во поглед како и што понатака. Ние како спортска редакција ќе се бориме за корените промени во Фудбалската федерација на Македонија, за чесни луѓе, како и за посилно првенство. И на крајот од оваа емисија на полн погодок, сакаме да ве поздравиме вас, гледачите, која следите емисијата и ни давате подршка, критики и сугестии. Ние можеме да ветиме само една работа за целиот спорт, дека како спортска редакција ќе се залагаме за чист спорт, спортска вистина и без лажни фейк вести, популарно кажано спинови. Имајте убав празник, се гледаме после празниците. Спортски поздрав!